If you were going to venture to guess, if you were a betting man, is our government in possession of stuff that was not made here on Earth? So we need to define when you say is our government. When you say our government, are you meaning only those specific officials designated as government officials, or are you also including contractors and any organizations that are affiliated with the United States government? Yes. The answer is yes, all of the above. We have to include that, and it's very simple for a private company to be doing this research, and then it doesn't fall under FOIA, and secrecy and darkness can prevail. I get that. So, all of the above. I will say, and I will reiterate what I said before, it is my belief that we are in possession of some very exotic material. I cannot, for very specific reasons, elaborate any further than that. Лидерот на поранешната програма на американската војска за проучување на неидентификуваните летечки објекти, кои војската ги нарекува неидентификувани воздушни феномени. Програмата е AATIP, а човекот е Лу Елизондо. Не запира во напорите да врши притисок врз официјалните представници на војската и владата да ја објават вистината за овој феномен. Тој вели дека сега оваа тема е влезена во официјални процеси, посебно по објавата на НЛО извештајот, чија јавна верзија имаше 9 страници, но во поголема и екстензивна верзија му е доставен на конгресот на крајот на јуни 21-та. Now that the report's out, where do we go from here? I've always said that report was simply a milestone. It was just a benchmark to get to where we need to be. And I think now more than ever is probably the most exciting time that we could possibly be in. And why is that? Well, the government has now finally admitted that UAPs are real and that we're looking into them, that we're establishing a much more comprehensive effort to look at these things. And that's a big deal because, when you look at this and it says the very first sentence of the very first paragraph, this is a preliminary report. This means this is the one of many. So, congratulations, UFO Twitter and everybody out there in your audience, you did it. You achieved what people said could never be done. And so where do we go from here? Well, we still have some IG evaluations, don't we, that are ongoing and investigations. Won't that be interesting to see how that plays out, right? Because that's really gonna be able to provide some leverage to crack this topic even more open. You have Congress now calling for public hearings. That's enormous. I mean, real public hearings for everybody to be part of and watch this, right? Now you also have, a new construct where the task force now, within hours of that report being released, you now have a strategic plan coming from no other than the Deputy Secretary of Defense saying we're going to come up with a long-term capability or an enduring capability and strategic plan to fix this. So what does that mean? Well, that means NASA, right? NASA just came on board and said, hey, we think this is important, right? You have now perhaps FAA and DHS and Department of Energy. So this is a huge time of change for us, and it's all good. You now have foreign countries coming out like never before saying, hey, should we be taking this topic seriously too? Yeah, you should. And you know what? Because if you don't, you're like you just said, you're going to get run over by the bus. So I think if people were to take just a breath or catch their breath maybe and just kind of really look at what's been accomplished in the last 3 years, I think the next 3 years, if the last 3 years are telling at all of what we should expect, I think the next 3 years are going to be absolute dynamite. Сега откако извештајот излезе, што сега? Тој извештај едноставно беше пресвртница, беше референтна точка за да дојдеме до каде што сме. И сега мислам дека ова е највозбудливото време за нас. Зошто? Па владата конечно призна дека неидентификуваните летечки објекти се вистински, дека ги истражува, дека воспоставува многу поголеми напори да ги проучи и тоа е голема работа. Ако го видите извештајот на самиот почеток пишува дека ова е прелиминарен извештај. Тоа значи дека тоа е прв од многуте кои следуваат. Ви честитам и тебе и на твојата публика и на сите што работат на ова. Успеавте во она за кое сите велеа дека е невозможно.
невозможно. Сега имаме истрага на генералниот инспектор на војската и ќе биде интересно да се види што ќе покаже таа. Сега конгресот повикува на јавни сослушувања на темата "Тоа е големо". Вистински јавни сослушувања во кои може да учествува и јавноста. Веднаш по извештајот излези заменикот министер за одбрана, рече дека ќе направи стратегиски план за долг рок на оваа тема. НАСА излезе тврдејќи дека ова е важно. FAA, одделот за Homeland Security, одделот за енергија, ова е големо време за нас. Сега имате и други земји кои излегуваат како никогаш досега и ја земаат оваа тема за сериозна. Сега луѓето треба да земат здив малку и мислам дека ако последните 3 години се предвесник на она што следува, тогаш следните 3 години ќе бидат бомба, вели Elizondo, кој и покрај тоа што многу луѓе не се нешто посебно импресионирани од извештајот, што беше доставен до конгресот, сепак ги акцентира позитивните нус производи од целата ситуација. The 23-minute video. Have you seen it? Yes. It's 23 minutes. It is a very, yes, and it's what I can say is that when I was in the program, as you say, allegedly, right, as the AATIP director. If not, you better go buy some lottery tickets, because I am the most clairvoyant individual in the world, obviously, if I had nothing to do with AATIP and I figured all this out. But here, I mean, in all seriousness, the video was extremely compelling, one of many, and to the point when I remember getting some expertise to look at it. I did not say what it was. I sent it out to some highly trained experts in the, I can say, the ISR community, intelligence, surveillance, and reconnaissance community. And when they came back to me, the title of the email was, quote unquote, "that UFO video." Now, I never told them. They didn't have any idea what this 23-minute video was. They had no idea what our office was actually doing at the time. And for this little office of experts to come back and they titled the email back to me, "that UFO video," it's pretty telling. No, it's definitive, and it's perplexing, because every time you think you're like, okay, that's what I'm looking at, all of a sudden, bang, it changes. I can't go into any more than that. That's fine. That's fine. Fine line, but it will. I suspect at some point it's going to come out. My hope is that it would come out during like some sort of public hearing. Wouldn't that be grand, right? Everybody can see it for themselves. And there's other ones. There's other ones too that are equally compelling. Во интервју со долгогодишниот уфолог и радиоводител на емисијата Fade to Black, Jimmy Church, во 1453-то издание на неговата емисија, Лу Елизондо открива дека постојат уште многу докази кои јавноста се уште не ги видела, и конкретно наведе 23-минутно видео кое го видели и кое секако не е достапно за јавноста, за кое вели дека е доста интересно. Лу вели дека ова интересно видео кое го видел го испратил до стручни лица од кои побарал објаснувања. Тој воопшто не им кажал на стручните лица за што се работи во видеото, а кога тие му вратиле повратен имейл, го крстиле "тоа видео со НЛО". Лу вели дека видеото е многу откривачко и вели дека се надева дека наскоро ќе биде објавено, но додава и дека не е единственото, дека има уште многу вакви видеа. It didn't stop with the Omaha and the USS Kidd, okay? I've said this before, this is occurring regularly and routinely. Just because you haven't seen it in the newspaper yet doesn't mean it's not occurring. This is happening all the time around the world. Лу вели дека овој феномен се случува без престан, цело време, насекаде низ светот, постојано. Are you saying that this 23-minute video is recent? What year was it shot? I can't. It was a little while ago. It was when I was still in AATIP. I'm not going to go into that. But I can tell you that the frequency of occurrences are happening routinely. Можеме малку и да се замислиме. Ако навистина овој феномен се случува цело време, постојано и насекаде во светот, дали процесот на disclosure, како што ја нарекуваат конечната објава на вистината, е веќе процес кој не е контролиран од нас, земјаните? Дали тоа е процес
кој повеќе ни војските ни владите на светот не можат да го контролираат. Ако ги има толку многу случаи пред нос на воените бродови и пилоти, при што овие летала прават маневри кои очигледно за нас се како магија, дали тоа нешто ни кажува? Дали фактот што еден пилот на американската војска вели дека ги гледал овие летала секој ден во рок од 2 години додека бил во активна служба ни кажува нешто? Дали процесот на објава на вистината е при крај, но не ради тоа што сака некоја влада или земја, туку ради тоа што тоа го сакаат оние за кои што треба да дознаеме дека постојат? Може ли некој да го сопре тој процес ако тие решат дека треба да се случи? Дали земјаните борџат кирија за престојот на оваа планета? Со направени над 2000 тестови на нуклеарни бомби, при што ни самите точно не сме сфатиле што сме направиле, со на 400 активни нуклеарни реактори во моментов на планетата, со честото посетување на овие чудни летала на сите тие и цивилни и воени нуклеарни постројки, при што во повеќе наврати овие чудни летала уништувале балистички ракети со нуклеарни боеви глави и тоа при нивното тестирање. Тоа е прилично добро документирано. Со неконтролираното узурпирање на се што ни е дадено, со сите војни што сме ги направиле, со тоа што сме дозволиле само мал број на богати и моќни земјани да направат монопол врз животот на оваа планета, со сите грешки што сме ги направиле, дали ни истекува киријата? Не се обидувам да ви го представам овој феномен како некаква закана, затоа што воопшто не е. Можеби ние самите сме закана за нас повеќе отколку што се тие. Затоа што можеме да се прашаме и што тие би имале од нас, што можат да добијат од нас. Ништо, а што ние можеме да добиеме од нив? Ако има технологија каква што воените лица ја сведочат, тогаш можеме да добиеме крај на сиромаштијата, гладта, крај на загадувањето или со други зборови почеток на она што некои го нарекуваат возвишување. Може би ваквите размислувања се и премногу оптимистички, може би се базираат и на премногу предпоставки, но како што оваа тема се загрева, вреди повеќе да размислуваме на неа. Како што се откриваат се повеќе информации, се надеваме дека периодот кој предстои ќе биде и натаму интересен и дека ќе не доведе чекор поблиску до конечната објава.